Натпреварот меѓу Шкуп и Баскет Дино од Кочани од третата кошаркарска лига на Македонија ќе се игра со хуманитарен карактер. Влезот на натпреварот кој се игра утре ќе чини 100 денари, а сите собрани средства ќе бидат донирани за настраданите од големата трагедија која се случи во дискотеката во Кочани. Натпреварот ќе се игра во спортскиот и рекреативен центар Кале во Скопје со почеток од 19 часот. Екипата на Дино Баскет, која се натпреварува во македонските првенства повеќе од една деценија, загуби млад и талентиран кошаркар, а шефот на стручниот штаб и уште еден кошаркар се борат за своите животи. Екипите на Шкуп и на Струмица Ролинг, преостанатите противници на Дино Баскет до крајот на натпреварувачката сезона во трета лига, ќе ги организираат натпреварите на домашен терен во знак на солидарност, поддршка и помош кон кошаркарскиот состав од Кочани. Натпреварот меѓу Струмица Ролинг и Баскет Дино е закажан за сабота, 29 март, со почеток од 18 часот и 30 минути. Истиот ќе се игра во спортската сала Парк, а влезот ќе чини 100 денари. Собраните средства од билетите ќе бидат донирани за настраданите во Кочани, а ќе бидат поставени кутии за донации.